Започнаа подготовките за 41-вото Балканско првенство во пинг-понг, на кое оваа година Штип како домаќин ќе пречека девет репрезентации. Во среда и во четврток, значи, се играат екипните натпревари, додека пак петок, сабота и недела се поединечните натпревари, а натпреварите во парови и во мешани парови. Пак се надеваме дека со борбеност, со залагање и со максималност во самата игра, дека нашите репрезентативци ќе покажат добри натпревари. Очекувањата на сите се големи, но сепак селекторот на македонската репрезентација е таа што овој настан го гледа со оптимизам. Очекувањата ни се да покажеме добра игра пред се, да се покажеме како добри домаќини на првенството и ако можеме да освоиме некој медал, зашто да не? Машката репрезентација ќе има седум членови, а женската пет. За ова Балканско првенство сите членови на македонската репрезентација активно се подготвуваат. Па, за разлика од ланските години, лани во Лабнани, да, оваа година пет-шест дена имаме припреми овде во Штип. Сместени сме и така имаме тренер и се оди во најдобар ред. Пред Балканското првенство нашите тренинзи се понапорни. Имаме кондициони, на маса, серви. Балканското првенство започнува на 21 октомври, среда, во 17 часот во спортската сала Јордан Мијалков, а ќе заврши на 25 октомври.